Нема да се увезува тутун од странство додека трае откупот на домашната реколта. Ова е една од клучните измени во Законот за тутун кои поминаа во Собранието и веќе од крајот на јули со објавување во Службен весник се на сила. За тутунарите од Националната земјоделска мрежа, оваа измена е неприфатлива. Овие измени во Закон за тутун и сродни производи за нас се апсолутно неприфатливи. Сега вака како што е донесено решението за времена забрана, значи со ништо нема да ги подобре работите во тутунопроизводството при откупот, затоа што тутунските откупни компании пак ќе бидат во истата монополска позиција и ќе бидат во прилика да ги уценуваат тутунопроизводителите. Кое е решението на проблемот? Решение, значи, повторно ќе апелираме до законодавецот, значи, да се комплетно стави забрана за увоз на суров необработен тутун, затоа што ние знаеме дека тутунот од една страна е, значи, стратешка култура, а од друга страна е социоекономска гранка која гарантира, значи, егзистенција за многу семејства во Македонија. На што се однесуваат измените во актуелната законска регулатива за тутунот? Измените на Законот за тутун, производи од тутун и сродни производи се однесуваат на подобрување на откупот, прометот и контролата на тутунот. Забраната за увоз на необработен тутун, тутун сушен на сонце за време на периодот на откуп на тутун од домашно производство. Велат од Министерството за земјоделство. Измените во спомнатата законска регулатива ги изготви работна група составена од претставници на Министерството за земјоделство, Сојузот откупувачите, Министерството за здравство, Стопанската комора и Царината.